Јас сум умно дете. Здраво, умни деца! Вие знаете што е здрава храна. Сигурен сум во тоа. Но ајде да погледнеме заедно. Здрава храна е онаа што ни помага да растеме големи, силни и паметни. Тоа е храна што доаѓа од природата. Од дрво, градина или фарма. А сега да погледнеме што треба да јадеме секој ден. Прво, овошје и зеленчук. Јаболко, банана, морков, домат, брокула, грашок. Вие што сакате најмногу да јадете од овошје и зеленчук? Одлично. Тие ни даваат витамини за здраво тело. Треба да јадеме и житарки и леб. Ориз, тестенини, овес, леб. Тие даваат енергија за трчање, играње и учење. Млеко и сирење. Тие помагаат забите и коските да бидат цврсти како на суперхерој. Треба да јадеме и месо, и јајца, грав и риба. Тие градат мускули и не прават силни. А што треба да пиеме? Вода, се разбира, најдобриот пијалок на светот. Помага телото да биде свежо и среќно. А наједноставно правило е да се јаде разнобојна храна. Колку повеќе бои на чинијата, толку повеќе здравје во себе. Храни се здраво и следи го Умно дете за нови интересни видеа. Довидување!